BMW M3 CS доби караванска верзија. Како што доликува, на модел потпишан од M GmbH, направени се бројни модификации на каросеријата, интериерот и, се разбира, во механиката. Па да почнеме од моторот. 3-литарскиот шесцилиндерски мотор доби зголемен притисок во двете турбини, што ја зголеми моќноста за 20 коњски сили повеќе во однос на стандардниот M3 Competition. Сега целото семејство може да се радува на 543 коњски сили и 650 њутон метри вртежен момент. Задржана е осумстепената автоматска трансмисија која ја праќа силата на сите тркала. Доколку видите караван со хауба од карбонски влакна, преден сплитер, големи предни доводи за воздух и заден дифузор, подобро не се закачајте. Можеби M3 CS Touring ќе го препознаете поради новите M тркала од лесна легура со димензии од 19 инчи напред и 20 инчи назад. Најочигледна визуелна промена е новата решетка. Додека бубрезите остануваат исто како обичните M3 и M4, тие сега имаат поотворен дизајн со поостри површини. BMW им даде на лед дневните светла жолта нијанса како знак на своето спортско педигре. Немојте да се лажете и да застанете на црта на семејниот караван доколку немате сериозен спортски автомобил. Во спротивно ќе можете да го следите M3 CS Touring само со поглед. Него му требаат само 3,5 секунди да достигне стотка и 11,7 секунди брзинометарот да покаже 200 километри на час. Доколку тато се одлучи да го импресионира семејството, ќе го активира стандардниот M Drivers Package и ќе ги донесе до 300 километри на час. Сето ова да биде безбедно, направени се промени во електронски контролираните амортизери. Има и засилени сопирачки и опција за карбон керамички дискови. BMW исто така се фокусираше на намалување на тежината на автомобилот, отстранувајќи 15 килограми. Испораките за Европа, Австралија, Јапонија и Јужна Кореја започнуваат во март, додека зачудувачки е што на најголемиот пазар за каравани, Соединетите Американски Држави, нема да биде понуден. Цената во Германија се очекува да биде околу 135.000 евра.